Значи, законските решенија кои што постојат во моментот во нашава земја не се во состојба целосно да ја пружат помош и поддршка на жената која што е жртва на семена или друг вид на насилство. Како еден од проблемите тоа што во земја во моментот постојат само 4 шелтер центри на територијата на целата земја, кои што се државни. А како споредба од стандардите од Истанбулската конвенција, која што е најсеопфатниот документ за насилство врз жени, треба да постои едно место на 10.000 жители. Значи, може да видиме дека она што во моментов постои во нашата земја е многу малку во однос на стандардите кои што ги даваат меѓународните конвенции и законски решенија. Исто така во нашата земја нема центри за згрижување на жртви на сексуално насилство. Најавено е отварање на 3 пилот центри во Скопје, Дидово и Куманово. Меѓутоа, тие се уште не се отворени, не знаеме кога ќе бидат достапни. Исто така, од другите мерки, нема, не постои, значи, полициските службеници, како први кои што доаѓаат во контакт со жртвата, не се доволно свесни и не се доволно, не имаат она обученост како да се справат со жртвите на семена насилство. И потребна е нивна дообука, посебно на оние кои што работат со семена насилство. Значи, покрај сите овие работи кои што се за првична помош и поддршка на жените кои што се жртви на насилство, исто така, оние жени кои што ќе се сместат во шелтер, во тие шелтери може да останат до 6 месеци, меѓутоа во време нема мерки за таа, за да се овозможи на жената да се вклучи повторно во нормалниот тик на општеството, и да продолжи нормално со својот живот. Затоа што најчесто тие жени кои што се жртви на насилство не се вработени, имаат деца за кои што треба да се грижат. Значи, ако таа остане 6 месеци во шелтерот, а потоа кога ќе излезе, таа нема финансиски средства за самата да се одржи, значи, сето тоа е проблематично. Исто така, ако доколку се работи за по-сериозен тип на насилство, нема доволно законски мерки кои што може на жената да ја овозможат заштитата која што е потребна, така имаме многу случаи кога жените се оцелуваат од местото, дури од државата, за да си ја да си возможат својата безбедност. Поради сето ова, значи жените се многу често не се осмелуваат да го пријават насилство, поради тоа што знаат дека нема најчесто да ја добијат онаа заштита и поддршка која што им е потребна во моментот.